Во Тетово го преиспитува и учеството во власта, носи и други одлуки. Катерина Нешкова е во овие вести во живо. Дали веќе имаме детали? Да, ги имаме деталите. Состанокот Централното претседателство на БЕСА заврши, дури изјава имаше и лидерот Касами. Донесени се одлуки кои што се однесуваат на идниот настап на БЕСА во владината коалиција, но и внатрешно структурирање како што и претходно беше најавено. Имено Касами најави мораториум или распуштање на целокупното Централно претседателство на партијата. Ова е во насока на тоа да се формира вреди како една единствена партија од сите оние политички субјекти кои што досега ја сочинуваат, а тоа секако е движењето на Изет Меджити, пота тука е алтернатива, тука се и оние крила на алијанса на албанците со Фетај, како и Ќоку, кој што настапува како посебен политички субјект и носи пратеничко место во собранието. Касами вели дека ова е најдобриот начин да се покаже дека вреди сака да биде единствен субјект и како таков да учествува во владината коалиција, при тоа тој е овластен како лидер да ги започне преговорите внатре во албанскиот партнер во владата за тоа како ќе се структуира вреди и дали тој ќе застане на чело на ова нова политичка партија, на овој нов политички субјект кој што треба да се формира за неколку месеци, како што неофицијално брифираат тука од БЕСА. Дополнително Касами добил и поддршка, како што вели, за неговите претходни најави да се преиспита учеството на владините функционери кои што биле предлог на Касами во владината коалиција, иако не кажа точно на кои владини функционери мисли. Тој одговори и на премиерот Мицкоски, кој што претходно му реплицираше на Касами во однос на неговите изјави за идната реконструкција, односно дека реконструиран ќе биде министерот за правда Филков поради неговите изјави за тоа дали правосудниот испит ќе треба да се полага на македонски или на албански јазик, но и за отвореното незадоволство од работата на министерот Лимани. Еве што одговори Касами. Што се однесува за лидер на Влен, се неколку опции на дискусија и нели дел од дебатата за иднината на Влен. Не би сакал да нели кажам дали или не, сигурно дека доколку заеднички би оцениле дека јас би требало да преземам некоја обврска, јас сум подготвен. Да, значи ние сме свесни дека премиерот е мандатари, тој е кој одлучува кој ќе биде министер, но се додека е политичка влада во која учествува БЕСА како дел од Влен, БЕСА одлучува кој министер ќе биде предложен од нејзина страна како дел од идната влада. Лимани останува? Сега за сега, значи, ние донесовме одлука да се оцени работата на сите функционери. Во тој дел јас лично ќе се ангажирам за сите функционери да доставуваат извештај за нивното сработено и ќе се донесе одлука согласно тоа дали ќе бидеме задоволни за работата и на господинот Лимани и на другите функционери. Така, очигледно дека станува збор за Лимани, има доста забелешки од БЕСА за неговото функционирање во владата. Има ли тој став на тие обвинувања? Маријан вечерва после состанокот Лимани не даде изјава, но имаме изјавата која што ја даде пред самото Централно претседателство, вели дека неговата работа треба да ја оценат само граѓаните. Еве оваа изјава. Работата која су го извршил за овие 6-17 месеци, вработувањата си и ред други работи и проекти кои се направени во полза на народот и на нашата држава. Тоа ќе одлучи.
Да, ја слушнавме изјавата на Limani. Централното претседателство на БЕСА заврши во наредните неколку дена. Ќе треба да се очекува да се види дали ваквиот потек на БЕСА да се распушти Централното претседателство и главниот извршен орган на партијата во насока на создавање на еден политички субјект вреди, ќе го следат и останатите партнери во оваа коалиција, но ќе треба да се следи и односот на Limani со Касами, дали тој ќе напушти БЕСА и самостојно ќе настапува во овие преговори во вреди, но и во владината коалиција. Благодарам Катерина Нишкова од Централното претседателство на БЕСА.